Почитувани, јавна тајна е дека командирот на полициската станица Прилеп, Кире Спирковски, кој е уапсен за трговија на дрога, е еден од најблиските соработници на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, градоначалникот на Прилеп Илија Јовановски и еден од најистурените кадри на Социјалдемократскиот сојуз во Прилеп. Криминалот раѓа криминал. Началникот на полицијата Спирковски, а сега осомничен за трговија со дрога, беше незаконски поставен на таа позиција, затоа што имаше несоодветно образование. Спасовски тогаш го постави партискиот над државниот интерес. Токму командирот Спирковски може да се забележи во друштво на министерот Оливер Спасовски, градоначалникот на Прилеп од Социјалдемократскиот сојуз Илија Јовановски, пратеникот и претседател на општинската организација Миле Талевски, како и поранешниот министер за транспорт и врски, а сега директор на Царина Горан Сугаревски. За ова можете да ги погледнете и следните фотографии за во кое друштво се наоѓал Кире Спирковски. Значи, министеров за внатрешни работи Оливер Спасовски и градоначалникот на Прилеп Јовановски се први соработници со командирот осомничен за трговија со дрога. Неговата сила доаѓаше од Социјалдемократскиот сојуз. Токму оваа бандитска структура е таа која полни кутии во Прилеп, се заканува и сее страв низ прилепските улици. И оваа акција немаше да се случи доколку партнерите од американските служби за борба против трговија на дрога не соработуваа за професионално извршената акција. Спасовски треба да си поднесе оставка, затоа што негов командир на полиција и близок соработник тргувал со дрога. Очекуваме оставка и од градоначалникот Јовановски, кој патем треба да се извини на прилепчани што криминалот стана име и презиме за Социјалдемократскиот сојуз во Прилеп. Ви благодарам.